Ние не бараме само странски инвеститори, бараме партнерство, бараме доверба. Бараме заедничка визија за тоа каде сакаме да бидеме за 10 години. Австрија е еден од ретките партнери со кои таа визија може да се претвори во реалност. Затоа ни треба Европа што не чека, туку дејствува. Европа што не се двоуми, туку одлучува. Европа што не се плаши од конкуренција, туку ја создава. Почитувани пријатели, ќе кажам нешто што верувам дека сите го чувствуваме, но ретко го изговараме доволно јасно. Европа нема да биде силна ако нејзините делови останат слаби. Европа нема да биде стабилна ако нејзините периферии останат несигурни. Цврсто да се закотви Северна Македонија, целиот регион во нашето семејство на ЕУ. Сега е моментот да размислуваме стратешки и да дејствуваме стратешки. Не само за Северна Македонија, туку за целиот регион. Регионот не може да дозволи да го пропушти овој геополитички момент. Австрија и понатаму ќе продолжи да биде еден од најголемите поддржувачи на патот кон ЕУ. Екселенцио, почитуван господине премиер, вашата земја беше пример за целиот регион долго време и не сакаме овој напредок да се изгуби.